Значи, збориме за општата култура и на хигиена и на наше однесување кон околината наша. Збориме за оној вистински применет патриотизам. Патриотизам. Си го, си ја сакаме Македонија, си го сакаме својот град Скопје. Модерен. Модерен патриотизам значи да си ја сакаме околината во која што живееме. Сега ние ќе кажеме зошто не селектираме отпад. Си наоѓаме секое оправдание. Па добро, сега немам доволно место во кујната за да селектирам баш све, еве селектирам нешто. Или фрлам после во истиот контејнер, ама они после све носат заедно. Ние секој мораме да го сработиме својот дел од работата. Ние мораме да влеземе во својата приказка, ако е мое да селектирам, ќе селектирам. Ако нема пластика на депонија, а ја собере пластиката овој неформален собирач, тогаш нема што да гори толку на депонијата. Мора да влеземе секој во својата акција и со тоа да поттикнеме и околу нас да се случи добра акција и да му вршиме притисок на системот да се унапредува по нашата акција. Ова што се случува во моментов со само барање системот да води, а ние да го следиме, не е вистинскиот пат, мораме сите во исто време да скокнеме во истата акција.